Ние имаме 8 доктори, кои што прашање е за секого од нас, поединично кој колку ги слуша. Јас избрав вечерва да послушаме совети од еден од докторите, кој што мене, мислам дека лично највеќе ми е потребен, а верувам дека и на мнозина од нас. Па, ќе видиме за што станува збор. Физичка активност, како што гледаме. Колку многу ни е потребна физичката активност и колку многу ни се потребни советите на овој доктор, да кажам така. На почетокот, уште во Библијата, која читаме, еве ќе го земам најнапред 8 стих од 2 глава Битие. Вели Господ Бог насади градина на исток во Едем и таму го смести човекот кој го обликува. И потоа кажува, нали, разни дрва таму насадено, па реките ги спомнува, па злато, па ово, поначе едно убаво обкружување на човекот. Но 15 стих вели, го проширува 8, да кажам така, и вели Господ Бог го зеде човекот и го постави во Едемската градина, што? За да ја обработува и да ја чува. Значи, работата е од Господа. И тоа баш ова физичка, која што е, нели, доста подценета, да кажеме, во наше денешно обштество. Само што го создал Господ човекот, го создал, значи, првиот брачен пар, ги поставил во градината, каде што, нели, им бил всушност и домот, и прво нешто што им дало е да работат, да ја одгледуваат градината. Првобитниот Божји план за луѓето бил тие, значи, да бидат активни. Физичката активност наистина е необходна за одржување на сите органи, буквално на сите органи. Има влијание на сите наши органи, на телото, а исто така и за обезбедување на резервен физички капацитет, потребен за во некои итни ситуации. Ако земете да ја врзете раката, или не знам, ако сте искусили да ви биде во гипс некојаш рака или нога, и после една недела да ја одврзете, или која ќе ви го симнат гипсот, ќе видите како таа е послаба. Значи, за разлика од другата рака, која што во меѓувреме нормално сте ја користеле. Тоа е всушност сликата, значи, на неактивноста. Неактивноста доведува до исти последици во целиот мускулен систем. Американците велат you use it or you lose it. Значи, или нешто ќе го користиш, а ако не го користиш, отиде. Ќе го изгубиш. Може би денешниот свет е малку поинаков, мада има многу делови во светот каде што порано било така, во обичаен начин на живот било луѓето да биле едноставно принудени да бидат физички активни само за да преживеат. Така е и денеска, ден денеска на многу делови од светот, че морат да си обезбедат храна, облека, да си го изградат својот дом, потоа пешачат долги растојанија, работат со голи раце, најразлични видови на работа. Но, ние некако во денешното модерно обштество сме успеале да ги надминеме овие работи, па така да автомобилите ни служат за да поминеме растојање, па имаме разноразни машини кои што ни олеснуваат работата и тоа ништо не е лошо. Меѓутоа, сето тоа некако не направило троми, неактивни, некои одат до ближниот маркет, кој што има на 500 метри со автомобил. А јас пак намерно, иако ќе кажам пак, многу ми се потребни, значи, советите на овој доктор, намерно од
пребег, ќе се запнам, ќе одам во град, до центар имам околу 2-2,5 километри, што не е кој знае колку многу. Ќе одидам пешки за да изпазарувам нешто, е после, пошто сум товарен, па ќе фатам такси или така натак. Како? Ај, тоа, да, точно, и нагорно е. Меѓутоа, не е на одмет и тоа. Значи, живееме во едно модерно обштество, каде што луѓето најчесто се занимаваат со дејности кои што не бараат многу физичка активност, или повеќе работата е седечка. Ај сега да, на почетокот да ги погледнеме последиците од неактивност. Овде има набројани повеќе. Вишок на килограми. Слаба телесна издржливост. Ви кажам право, му се воодушевив на брат Дејан, кога скоро бевме да цепиме дрва кај Александар. Не застана човекот, освен што отиде 2-3 пати до туалет, значи не застана. Што самото кажува дека ете ти е таа негова физичка активност, тие вежби што ги прави така натаму, делуваат на неговата издржливост. А доека јас зараде не знам, меѓутоа јас не бев цепил дрва од лани истото време со Јани кога бевме ланската година. И првите 2-3 часа можеби моето купче можда беше и најголемо, ама после папсав веќе, значи после веќе изгубив сила и и не одеше така. Па не сум престарел, но тоа е таа слаба телесна издржливост, затоа што ретко се бавиш со таква физичка активност и таква потешка работа, да кажеме. Обшта слабост на мускулите. Пивски стомак. Така го викаат. Пивски стомак, значи нешто што се приметува кај повеќето може би од нас, мислам, дел од нас, вклучувајќи ми и мене, за жал, затоа не намерно, така се вика. Така се вика. Затоа намерно почнав од овој доктор, затоа што мене ми е многу потребно, истина и на сите нас, затоа што не знам ретко кој од нас овде се бави со некоја работа која што бара некоја поинтензивна физичка активност, освен гора, не знам, некој може би. Хронични болки во грбот, крутост на мускулите, низок капацитет на дишење, неподносливост на стрес или слаба толеранција, да кажеме, на стрес, лесно се нервира човек. Како велат, ако нешто се изнервираш, оди пропешачи малку или протрчи се или исцепи некое дрво, ти ти помине лесно. Покачен пулс или крвен притисок, зголемено ниво на масти во крвта и зголемен ризик од кардиоваскуларни болести, кои што патем речено се на број 1 убијци на секаде по светот, па и во нашата држава. И сето тоа е како резултат на неактивност. Видите, некојаш, зато се вели некојаш лекоте пет пари, ама треба да го знаеш, така викаат. Меѓутоа, ние ги знаеме, и ем ги знаеме работите, ем пак не постапуваме така како што не советува Божето Слово и Духот на пророќството. Неактивността представува значителна причина, ова е цитат, значи повеќето се цитати од Елен Вајт, всушност, од мојот живот денес, една од книгите што е за утрински стихови. Неактивността представува значителна причина за болест. Движењето ја забрзува и изедначува циркулацијата на крвта во организмот, доека во состојба на неактивност крвта не циркулира правилно и затоа во организмот не доаѓа до размена на материјите кои што се толку необходни за животот и здравјето. Кожата исто така станува неактивна. Нечистотиите не се излачуваат, како во случај на интензивно вежбање или работа на поле и така натаму, кога нели поинтензивно се потите и сфрлате повеќе од нечистотиите, кое вели со забрзувањето на крвотокот ја одржува кожата здрава, значи потењето е здраво за кожата,
а белите дробови ги храни со изобилство на чист и свеж воздух. Таквата состојба на организмот двојно ги оптоварува органите за лачење. Значи, ако во случај сте неактивни, слабо се потите, слабо се изнесуваат тие нечистоти од телото, тогаш ги оптоваруваат органите за лачење и самите бубрези, нечистотиони и филтри што се во телото, а вели неизбежна последица на сето тоа е болест. Затоа што телото необходно мора да ги исфрли отровите надвор. Ако се собираат, ќе направат некаков проблем. Сега интересен исто цитат од мојот живот денес од истата страна. Овде се набројани некои професии, иако овде спаѓаат многу повеќе професии. Вели, проповедниците, професорите, учениците и сите други умствени работници често страдаат од болест поради тоа што тешките ментални напори не ги ублажуваат со толку потребната физичка активност. Она што на овие лица им е потребно е многу поактивен живот. Навиката на строга умереност во комбинација со правилни вежби ќе им обезбеди како умствена, така и телесна сила и ќе ја зајакне издржливоста на сите умствени работници. Значи, за умот да ви биде уште по-бистар и по-добро да функционира, вие мора да направите баланс и да имате некаква физичка активност. Одиме на следниот слайд. Имаме овде исто од сведоштво број 2 цитат. Сите кои се во можност би требало и зиме и лете да се движат на отворено. Секојаш кога тоа го дозволува времето. А знаеме да кажеме, па добро, лете, да, насаба или рано, наутро, свежо и убаво, ама се е ладно, бе, кај ќе одиш надвор, ќе смрзнеш, да. Меѓутоа, и зиме и лете, вели. Секоја можност треба да се користи, нормално ако времето е во ред. Една прошетка, дури и во зима, може да биде по-корисна за здравето, отколку сите лекови кои лекарите можат да ги препишат. Ке повторам още една, што не е за джабе болдирано. Една прошетка, дури и во зима, може да биде по-корисна за здравето, отколку сите лекови кои лекарите може да ги препишат. И кога Елен Вајд вели за прошетка, пред се, ако читате други незини цитати, вели за брзо одење, кај што, знаете, пулсот треба да се покачи барем двојно од она што е во нормална ситуација. Има една формула, меѓутоа нема да се бавиме со таа формула, ќе ви кажем јас поедноставен начин која вежба или која пешачење е доволно добро. Меѓутоа е подосно тоа. Значи, една прошетка е подобра, може би, ќе се најде по-корисна од еден куп лекови на лекарите кои што може да ги препишат. За оние кои можат да одат, одењето е подобро од возењето. Аде, е го се и овој дел. Мускулите и крвните садови се оспособуваат подобро да ја вршат својата работа. Ќе се зголеми виталноста која е толку необходна за здравјето. Белите дробови ќе извршуваат потребната работа, бидејќи е невозможно да се излезе на свеж воздух во зима наутро, а притоа белите дробови да не се рашијат. Во зима наутро. Видите, потенцира дори овде. Зима наутро. Исто така физичката активност го попомага и варењето на храната. Меѓутоа, не значи сега дека ќе ручати право на некоја тешка физичка работа. Тоа е ќе донесе контрефект. Значи, некоја прошетка. За да го олесните на тој начин варењето на храната. Одиме на следниот слайд. Вели, физичкото движење како средство за закрепнување е помокно и поефикасно дури од лекувањето со вода. Предпоставам, Елен Вајт овде мисли на хидротерапијата токму. Значи, физичкото движење како средство за закрепнување е помокно и поефикасно дури од лекувањето со вода. Се сеќавате дека баш и хидротерапијата е за да ја раздвижи крвта, циркулацијата да ја подобри, а движењето е тука број 1, значи за подобрување на циркулацијата. Одиме на следниот слайд.
Главна, ако не и единствена причина зашто многумина заболуваат, е што крвта не им циркулира слободно и што во неа не се вршат промени кои се нужни за живот и здравје. Видите како, колку многу работи за здравјето на човекот се поврзани со добрата циркулација на крвта. Знаеме дека во крвта е живото, знаеме дека токму крвта е таа која што ги носи сите материи и самиот кислород и се што треба на една клетка и на секаде по телото, така да навистина е многу битно да имаме добра циркулација. Знаете за ЈСП што велат во Скопје, дека е крвотокот на градот. Ако запне некаде, како што често пати се случува, не функционира, значи градот како што треба, се пореметува. Вели, овие луѓе не му пружиле на своето тело движење и на своите бели дробови храна, чист и свеж воздух, затоа крвта не е во состојба да се обнови, туку мрзливо тече низ организмот. Колку повеќе се движиме, толку подобра ќе биде циркулацијата на крвта. Многу повеќе луѓе умираат поради тоа што не се движат, отколку поради премореност. Многу повеќе се оние кои што корозираат, отколку оние кои што се трошат. Оние кои ќе се привикнат на движење на чист воздух по правило ќе имаат добра и силна циркулација. Ние многу повеќе зависиме од воздухот кој го вдишуваме, отколку од храната која што ја јадеме. И тоа е точно. За жал Скопје има воздух како што има, меѓутоа сепак, ако сте пак физички пасивни, тоа ќе уште полошо. А има начин, верувам дека има начин, е тука кола, автомобилот може да ви помогне, да отидете, не знам, до водно или позади водно, или не знам каде тамо, и да пропишачите некој километар после. Не, за да го избегнете нечистиот воздух, за да стигнете до некој место кај што е по... Мажите и жените, младите и старите, кои сакаат да бидат здрави и да уживаат во активниот живот, треба да имаат на ум дека тоа не може да се постигне без добра циркулација. Какви и да се нивните склоности и нивното занимање, тие треба да настојуваат што повеќе да се движат на свеж воздух. Некои болни се многу самоволни и нема да увидат од колкава важност е секојдневното движење во поле и на чист воздух. Од страв да не настинат, има и такви, тие од година во година одат по својот пат, живеејќи живот кој е опасен по здравјето. Овие луѓе не можат никако да имаат здрава циркулација. Целиот организам страда поради недостаток на движење на чист воздух. Кожата ја губи својата отпорност и станува чувствителна на секоја промена во атмосферата. Затоа уште повеќе се облекуваат и уште повеќе ја греат собата. Следниот ден бараат уште малку подобро да се облечат и собата уште повеќе да се загрее. Јас од искуство ќе ви кажам, значи, кога бевме со Снежи поактивни физички, пешачевме редовно, ни беше жешко дома. Значи, ако ставиш малку некој брикет повеќе, ти доаѓа жешко. Меѓутоа, ако не си активен, е тоа што е ладно, стави уште еден. И така натаму. Ем повеќе трошиш на тој начин, ем си понездрав. На здравјето си штетиш. Исто цитат од Елен Вајт. Не постои друг вид на вежбање кој би бил толку корисен за организмот во целина како пешачењето. Најдобро нешто. Сеќавам пред некоје време, тие што го имате Миле Павловиќ како пријател на Фейсбук, следите дека он интензивно почна да трча и секоја чест за тоа што го прави. Дори учествува во некои полумаратони, но имаше од неодамна некоја повреда, нешто така, се пожели, баш му цитирав нешто вакво, дека да, трчањето не е лошо, добро е, меѓутоа имате поголем притисок тогаш на зглобовите и може да дојде до некоја повреда. Пешачењето е најдобро. Брзото одење, да. За да ви се покачи пулсот. И стигнеме до тоа. Активните прошетки на свеж воздух ќе им донесат голема корист на жените и ќе им помогнат и на мажите, нормално. Иако овој цитат е пред се излезе за жените, насочен овде кај што го извадив, и ќе им помогнат да го сочуваат здравјето повеќе од било кое друго средство.
Пешачењето е исто така еден од најефикасните методи за лекување на болниот човек, особено за оние кои што имаат повреди на екстремитетите, замете се. А не сега сум ја повредил ногата или не знам што, ај сега ќе лежам и ќе не смеам да мрднам. Не, напротив, треба се движи, да се раздвижува телото, нозете и така натаму. Утринските вежби, без разлика дали е тоа загревање, пешачење или работа во градина, се потребни за нормална циркулација на крвта. Ова е најсигурната гаранција од настинка, кашлица, белодробни заболувања, заболувања на црниот дроб, бубрезите и стотици други болести, замислите. Ќе го повторам овој цитат. Утринските вежби, без разлика дали е тоа загревање, знаете, оние, како ги викаме ние, како ги викаат, оние stretching exercises, како ги нарекуваме, за растегање, не знам, вежби за растегање, наутро. Да, физкултура, точно, да. И пешачење, работа во градина, се потребни за нормална циркулација на крвта. Ова е најсигурната гаранција од настинки, од кашлица, од белодробни заболувања, заболување на црниот дроб, бубрези и стотици други болести. Корона, ако смеам да кажам. Па, зарем не сме свесни какви све мерки, поготово на почетокот, и се уште ги тераат таквите мерки, не затворија дома, ни сонце да видите, ни пешачење, ни ништо. Се шо е спротивно на ова. Ученикот кој се бори за да се здобие со образование, соочувајќи се со ограничено време и средства, мора да разбере дека времето потрошено за физичко вежбање не е загубено време. Значи, совети за оние кои што се ученици, студенти. Оној кој е постојано задлабочен во книгите, наскоро ќе се огледа дека неговиот ум ја загубил свежината. Мислам дека сите сме сведоци на такво нешто, сме искусили. Оние кои му подаруваат соодветно внимание на физичкиот развој, подобро ќе напредуваат во стекнувањето знаење од книгите, отколку да го поминале сето своје време во учење. Недостатокот на физичка активност ги слабее не само умствените, туку и моралните сили. Видите што е овој цитат? Не постои вежба која би можела да го замени пешачењето. Нешто слично прочитавме предходно. Со пешачењето во голема мера се подобрува циркулација на крвта, што пак придонесува за побрзо лекување. Побрзо да заздравиме. Сега ова не е цитат, меѓутоа е едно добро размислување. Вежбањето кое само представува игра или движење, не ни нуди најголема корист. Значи, се мислеве сега, нека е пешачење, нека е джогинг, било што. Има корист, меѓутоа, најголема корист, ако сакате, тогаш е престојот на чист воздух и вежбањето на мускулите ни донесуваат некаква полза, но ако истата сила се вложи во некоја корисна работа, користа би била поголема и би имале чувство на задоволство. Земете, насадете зелка, патлижани пиприки, како травичи или било кој, и ќе имате и физичка активност и ќе бидете, бидете задоволни, ќе почувствувате тоа задоволство. Значи, работа на поле, од која што сите бегаат. Совршеното здравје зависи од совршената циркулација. Се се врти некако околу циркулацијата и нормално физичката активност е токму со тоа поврзана. Доколку циркулацијата на крвта во организмот е подобра, дотолку крвта е по-слободна од пречките и нечистотијата. Крвта го храни телото, здравјето на телото зависи од здравата циркулација на крвта. Врти, врти се тука. Циркулацијата е многу битна. Вели, природата е Божји лекар, чистиот воздух, прекрасната сончева светлина, цвекињата и дрвјата, овоштарниците и лозовите насади, како и активностите на отворен простор, покрај такво обкружување донесуваат здравје и живот. Не е ни чудо што, брат Андре, ќе го спомнам, се чувствува многу подобро во такво обкружување. И сите ние. Треба да искусиме, па за да видиме. Е сега, физичката активност офаќа неколку компоненти. Прво е издржливоста. Издржливоста е способност да се врши работа на одреден период без појава на претеран замор, оно што ја спомнав со дрвата во
древено, цепењето, колку сме издржливи. Таа зависи од повеќе фактори. Најбитниот од сите фактори е способноста на кардиоваскуларниот систем да преку крвта ги снабди мускулните клетки со доволно кислород, како и способноста на овие клетки да го искористат кислородот и горивото за да произведат енергија. Знаете дека храна ви е потребна, а меѓутоа и кислород е потребен за да се создаде таа енергија и да се искористи истата. Е сега, вели издржливоста најдобро може да се подобри со систематско зголемување на времето потрошење за вежбење. Значи треба да почнете, ако сте зарѓеле, да кажам така, ако подолго време се седеле дома и не може сега одма на полумаратон, не. Туку ќе почнете постепено, 10 минути ако треба активност, па 15 минути, така натаму, иако 30 на минути е доволно во брзо одење. И тоа 4-5 пати во неделата, не мора секој ден. И сега оно што го спомна, да, чекај само да прочитам овде некој податок. Овој постепен преод од млако на умерено вежбање може да се одржи 15 до 60 минути пешачење, джогинг, бициклизам, пливање или вршење некоја рачна работа со такво темпо што ќе предизвика покачување на срцевиот ритам и негово одржување на ниво од 50 до 85% од неговиот капацитет за времето додека трае вежбањето. И сега има тука една формула, нема да ве гњавам со таа формула, туку постои еден така наречен ток тест, тест на зборување, како крстиме. Значи, ако вежбате, ако се движите, еве како ќе знаете дали е доволно интензитетот на вежбата или не е доволен интензитетот. Вели, доколку за време на вежбањето не можете да разговарате меѓу себе, знаете, за збревте неја, не можете ни ја да кажете ни б, тогаш, вели, тоа е претерано, многу напорно вежбање. Доколку пак при вежбањето можете да пеете, е тоа што е преслабо. Така да, нешто измеѓу. Кај што ќе можете да разговарате, ама нема да можете да пеете. Така да, тоа е наједноставен тест, да кажам, за да оцените, за да видите дали интензитетот на вежбата е доволен. Во секој случај треба да се испотите. Ако тоа не се постигне, тоа е џабе. А тоа нема да го постигнете ако знаете онака, ај ќе одиме, ќе пешачиме и онака си се шуткаме, што викаме ние. Се влечкаме, да, и 3 км 5, добро, не е ни тоа нешто, ќе има некоја корист, меѓутоа сепак да надокнадиме. Следната компонента на физичката подготвеност е цврстината на мускулите исто. Колку поголем е мускулот, толку поголеми се мускулните влакна, кои што ја вршат работата. И обично сте, веројатно сте слушнале, знаете, дека кај црнечкото население, они имаат подолги мускулни влакна по природа, едноставно генетски се така, па затоа и се доста добри спортисти, скоро во се кошарка, не знам, атлетика и така натаму. Е сега, надворешно гледано, мускулот може да изгледа голем, но може да се одржи поголем дел на масти. Е тоа не е баш мускул, оно што треба, значи, да биде. Значи, често кога се зборува за цврстина на мускулите, нивниот обем може да излаже. Значи, може да изгледа некој крупен овака све, граден и така натака, меѓу тоа 50 и повеќе постоја тоа да се масти тоа веше. Тоа треба да или пивскиот стомак. Значи, тоа треба да се истопи, па да се тогаш да се види вистинскиот мускул, а мускулната маса се зголемува со тоа што и мускулите добиваат цврстина при тоа со систематско и постепено зголемување на отпорот на мускулот према работата што се врши. Значи, од помал кон поголем отпор. Така се добива цврстина. Еластичноста исто така е битна, го вклучува степенот до кој нашите мускули, зглобови, лигаменти и тетиви ни возможуваат да се движиме максимално. Во обичаени проблеми можат да бидат половината, рамењата, градните мускули и задната страна на нозете. Овие мускули стануваат напнати и ние губиме мобилноста поради значи, продолжени некои периоди на седење, на неправилно држење на телото и така натаму. И така натаму. И постојат оние вежби за
растегнување, како што велиме, размрдување, кои што можат максимално да ги раздвижат сите мускули. Тоа е доста добро кога, нели, пред да тргнете сега во некоја по-јака физичка активност, треба малку најнапред да се загреете. И на тој начин треба и да престанете со физичката активност, значи постепено да намалувате интензитетот на физичката активност. Еве, дори овде вели, составот на телото исто така може да се земе како важен елемент на физичката подготвеност. А овој термин обично се однесува на процентот на телесни масти. Максималната стапка на застапеност на мастите за да се одржи добро здравје изнесува 15% кај мажите, а 22%, значи нешто повеќе, кај жените. Многу мажи денес имаат во просек 24% на масти, значи скоро 10% повеќе, а кај жените тој процент е уште поголем, изнесува 35%. Идеално би било, доколку сакаме да бидеме здрави, да настојуваме да одржиме еден добар процент на масти и добра телесна тежина, која што одговара на нашето занимање на висина и на градба. И уште ова, обемот на вежбите, што се необходни за повеќето луѓе да ја постигнат метаболичката размена на масти во телото, обично ги надминува потребите за да едноставно се постигне саканата форма. Во текот на еден месец вежбете умерено во континуитет по еден час дневно, 5 или 6 пати во седмицата. Ова би било доволно време за да ги потрошите препорачаните 500 калории на ден, или 2000 до 3000 екстра калории во текот на една седмица, што се чини е просечната потребна потрошувачка на калории, која ќе ви овозможи да намалите дел од вишокот на килограм. И немојте при тоа да се водите многу според Samsung Health, она апликација. Затоа што јас имам приметено, пошто нормално телефонот треба да ви е во джеб со вас постојано, и дури ако се врткате овака чекор на лево, чекор десно, ги број сите тие чекори и на крајот ќе ви каже, и сте постигнале целта 6000 чекори. И сте потрошиле толку и толку калории. Тоа е сепак апликација, значи не е тоа ништо прецизно. Да, би било добро, ама ако излезете и ако, значи, малку поинтензивно вежбате, еве, брзо пешачење, и тогаш измерете ги чекорите, погледнете во апликацијата, па ќе видите. Значи, барем, ако се мисли на 30 минутно, па еве и до час пешачење, колку може човек да пропешачи за еден час? Сте пешачали некој? Сте мерале? Во просек е 10 на минути километар. Значи, 6 километри за час, може и повеќе да помените, зависи од брзината на пешачење. Да, нихат има кондиција. Така да, јас мислам дека ова, значи, повеќе беа некои работи од научната сфера, меѓутоа повеќето беа од духот на пророќството, оно што Господ ти го дал на сестра Елен Вајт. Сега, ако Елен Вајт ја прифакеме како Божи пророк, треба да ги прифатиме сите овие совети, а верувам дека ова е чисто, мислам, нешто што има врска со здравиот разум, и без да нешто човек многу му ја мисли или истражува. Здравието највеќе зависи од циркулацијата на крвта. А ако постојано седиме, ако сме неактивни, кога тогаш нешто ќе откаже. Дори и автомобил, да е, ја врска немам со автомобили, ама ако оставите да стои, ќе зараѓа и он. Значи, он е направен за да се движи, а не да стои. Или како што викаат американците, пак ќе кажам, или you use it, или you lose it. Ако не го користите, ќе го изгубите. Што и да е. Нека Господ ни помогне. Ова се едноставни работи, ова се работи кои што не ни треба ни лекар, ни ништо, не ни требаат посебни, некоја тренерка, нешто, било што, комотно за пешачење и надвор. Покрај Вардар или било каде, знам дека воздухот тука не е најидеален, ама има денови кога е подобро, или па не мора покрај Вардар, како што рековме, негде надвор од град. Важно е да се напомене дека мора да имаме физичка активност за оние, барем кои што се бават повеќе со седечка работа,
меѓу кое и работата на проповедниците, како што прочитавме. Нека Господ ни помогне да сватиме дека здравјето е многу битно, не знаеме. Дори тоа што ќе го изгубиме, па знаеме колку е битно здравјето. Ова се едноставни совети да ги прифатиме како такви и да Господ ни помогне да ги спроведеме во дело. Амен. Божи Господе, времето е близо и сите сме свесни за тоа, а нам ни е потребна вера, нам ни е потребна подсврста заедница со Тебе и по-добро здравје секако, затоа што здравјето е и текако поврзано и со духот, и со нашата духовна состојба. Затоа, Господи, помогне ни да сватиме дека навистина е потребно да бидеме послушни на сите Твои прописи и закони, како што и денес кога дискутиравме о пулката. Не само моралниот закон. Ти за наше добро си дал многу правила, многу прописи, за да ни биде добро и на оваа земја, и да срекни и радосни го дочекаме Христа, нашиот Спасител, и да можеме да преминеме во новиот живот, подосно на новата земја. Затоа, Господи, сето она што си ни го дал преку Библијата и Духот на Пророќството, не е туку така дадено и не можеме да кажеме, а ова не е битно. Не, се е важно, се е за наше добро, се е за нашата среќа, за нашето добро здравје и за да поминеме еден квалитетен живот овде и да се подготвиме за вечниот живот. Затоа, Господи, Ти помогне, и сите ние имаме своји слабости, и сите ние во нешто потфрламе и паѓаме, но тука сме да се поучиме и да се поправиме во тоа. Помогне ни Ти во тоа, води не во ова нова седмица и нека биде се според Твојата свете величествена воля. За сети благодариме во Христово име. Амин.